Останува разликата меѓу Белград и Скопје за Косово, но тоа не ги спречува двете земји да разговараат за ова прашање. Чувствителната тема била отворена на денешната средба Заев Брнабич, особено делот за зачленувањето на Приштина во меѓународните организации. Во однос на политиката разговаравме и за Косово. Тоа е една од темите за кои не се согласуваме, но важно е дека разговараме. Северна Македонија дострано го призна Косово. Зборувавме за членството на Косово во меѓународните организации. Ова не е лесно и едноставно прашање, но важно е дека зборуваме за проблемите. Кога политиката не може да зборува, тогаш тоа треба да го прави економијата. Важно е решавањето на проблемот со Косово. Го поздравуваме храброст и чекорот што ги направија двајцата председатели и на Република Србија и на Косово, со тоа што седнаа на маса, но за жал сега се прекинати разговорите. Ние непосредно месеци наназад постигнавме два многу значајни договори. И знам колку е тешко. Не е воопшто лесно да се постигнат договорите. Ставот на Скопје е дека поддржува решение кое со себе нема да повлечи промена на границите. Пораката на Заев и Брнабич е дека Балканот треба да гледа кон иднината, а не кон прашањата од минатото. Регионалната соработка, слободната трговија, протокот на луѓе и стоки, приближувањето кон Унијата, тоа се прашањата кои според нив ќе доведат до безбедност и стабилност во овој дел од Европа. Двајцата премиери денеска го отворија интегрираниот граничен премин Табановце-Прешево. Република Северна Македонија, заедно со Република Србија, воспоставуваат заедничка гранично-царинска контрола, со што се обезбедува заедничко извршување на граничните и царинските формалности при движењето на стоките и патниците. Ова е прв заеднички граничен премин во овој дел од Европа. Ова не е важен ден само за двете земји. Ова е потенцијално нов почеток за економската, трговската и регионалната соработка на Западниот Балкан. Заедно со Германија, Британија, Грција и Италија, Србија е во топ 5 трговски партнери на Македонија. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.